се надевам и очекувам цената да нема промени во нашиот дел, како е само, иако ние учествуваме со нешто околу 40% во вкупната цена на енергија кон крајните потрошувачи, сметам дека повторно ќе успееме и оваа година да ја стабилизираме цената, односно да нема зголемување или да, ако тоа евентуално биде, тоа ќе го одлучи регулаторна комисија, да биде нешто минимално во фактор на корекции. Но истовремено морам да кажам дека нашата држава се стреми кон зеленото сценарио на производство на енергија. Сите тие инвестиции заради стабилноста на електроенергетскиот систем во државата, но инвестициите кои што ќе треба и направиме во еколошките проекти, пред се во филтрите во рек Битола и останатите еколошки проекти, значат значајни средства на инвестиција од страна на нашата компанија, од државата. Ние изнаоѓаме начини, во овој момент ги правиме сите заштеди на сметка на непродуктивните трошоци. На крајот на денот најважно ни е да нема ценовни шокови кон граѓаните, меѓутоа знаете струјата дека произведува и ценовни шокови кон останатите, кон индустријата, кон производството и така натаму, секе направиме што во нашите можности да ја стабилизираме и повторно останиме оној фактор на стабилност на цената на електричната енергија.